16-годишната Златица Лазарова од Штип е победник на меѓународниот натпревар Пијано Фест во Битола, кој се одржа по четврти пат. На натпреварот учествуваа околу 150 учесници, а таа се здоби со специјална награда лауреат. Токму затоа ќе има можност до година да го отвори новото издание на Пијано Фест 2025. Лазарова почнува да свири пијано од нејзината седма година. Изучува да свири на пијано во Основното музичко училиште „Сергеј Михајлов“ во Штип. Сега е втора година средно образование во истото училиште во класата на професор Благој Јанев. Вели ја сака музиката и сака да свири на пијано, а тоа се докажува и преку освоените низа награди на домашни и странски натпревари. Од Меѓународниот фестивал за камерна музика во Кавадарци се враќа со освоена прва награда, а победник е и на Меѓународниот фестивал на млади музичари „Сергеј Михајлов“ во Штип. Втора награда има добиено на државен натпревар на млади музичари во Скопје за пијано и солфеж. Во нејзини раце заврши и специјалната награда за пијано на Меѓународен натпревар на млади пијанисти во Врање, Република Србија. Младата пијанистка има преку 50 меѓународни, државни награди, дипломи, парични награди, Гранд При лауреати и има посетено многу работилници во областа на пијаното кај светски познати пијанисти. На 19 јуни годинава ќе има солистички концерт во штипскиот Безистен, каде ќе има можност да се представи со познати дела од Бах, Бетовен, Шопен и други. Златица Лазарова, покрај сите признанија и награди, поканета е на солистички концерт во Малта 2025 година, каде ќе има можност да се представи во најдобро светло.